Штипјанки во паничен страф, за неполни две недели во строги од градски центар ограбени и физички малтретирани две граѓанки и ограбен супермаркет. Разбойништвата се случуваат во доцна попладневните часови во време кога граѓаните се враќаат од работа. Интересно е тоа што местото на разбойништво е место каде фреквенцијата на штипјанија е мощно голема, со оглед на фактот дека тоа е централно градско подрече. Лошото искуство ја иницира иницијативата кај Штипјани за рефункционирање на така наречениот районски полицаец. Треба апсолутно да има малска полиција, како што имаше. Ние не сме безбедни. На секој може да му се случи. Треба да има дежурна полиција. И ношно време, и по улици, и по да биде ангажирана. Секој бара пари, работа нема. И за тоа значи че треба малку по-големо внимание да обрне. Оно што е украдено и не е толку важно, едногласни се Штипјани. Не им е јасно како крадците имаат храброст во наводници да работат среде градски центар каде лесно можат да бидат забележени. Последниот грабеж не бил плоден за разбойникот, само 200 денари. Ова е улицата во центарот на Штип, Любен Иванов, кој што втерува страв во коски на штипјанки, затоа што ако поминат по крајнија, ризикуваат да бидат ограбени. Сепак, жените се енергични. Крајно време е и тие да мислат како сами да се одбранат. А ја жалам, што не сум, што не знам сите вештини, не сум каратист. И треба да бидам. Полицијата ги смирува вознемирените штипјанки. Лоцирани се две сомнителни лица. Повеќе детали ќе објават во текот на наредната недела.